вас, а тоа од причина што уште на 15 септември минатата година од оваа говорница најавив и ви кажав и ви укажав дека доведувањето во цајтнот на ситуациите за да се зема или да се остава изборот е штетен првенствено за институциите за кои што сакаме сите да ги изградиме и да им веруваме. И ќе се надоврзувам на вашата констатација, некои бараа, а некои демек даваа. Само да ви укажам кои што бараа, а очигледно дека не знае што бараат, а тоа прашање им поставив во една прилика на една реплика, сметајќи, односно рачунајќи на опозицијата. Бараа да се сруши уставниот систем и поредок и да се дерогира уставот на оваа држава, пошто толку упорно го бараа тоа од нас, ние тоа свесно го дадовме во можност да се сруши уставот и се надевам после последните гласања на оваа седница ќе нема право никоја институција и никој во оваа држава да се повика на устав и на уставни поредок, затоа што он е срушен, изгазен во најлош можен начин, како што може да се згази еден устав, односно еден поредок и еден систем кој што е воспоставен и изграден, сметајќи дека градиме плурален систем во оваа држава 25 години наназад. За жал, за жал, ние денеска институционално го дерогиравме уставот, а за оние многу дилеми од онаа фамозна координација вчера или завчера што ја имавме, сега ќе кажам и поставив прашање. Многу те почитувани професори по право ќе мора и ќе одат после овај мандат, можеби и во текот на овај мандат, со почетокот на школска година, да одат на правниот факултет, дали во Тетовскиот, УКИМ, Штип или каде веќе ќе предаваат право, со кои аргументи ќе докажаат дека оваа држава има устав и во оваа држава се почитува уставот. Јас разбирам дека политиката почива на договори и политичките договори треба да се спроведат, но тие договори треба да си земат правна форма, затоа што уште на 15 септември ви укажав дека од преседани на газење на устав ќе направиме правило со преседани и со газење на устав да одиме понатаму во нашата работа. Благодарам, благодарам. Е, ово е резултатот на барањата на шарените, на обоените, на добоените и на давањата на овие што Божем нешто дале или ќе даваат. Но на крајот, на крајот ги срозивме институциите, со тоа се сложувам со вас.